Почитувани, добар ден. Започнуваат вестите на Канал 8. Санирани се оштетувањата на реквизитите во детските игралишта во Кучани, па со подобрувањето на временските услови, најмладите повторно ќе можат да ги користат. При тоа, од Општина Кучани упатија апел опремата да се чува, а најавија дека ќе се санираат и веќе изградените мултинаменски спортски игралишта. Локалната самоуправа на Кочани во изминатиот период ги санирала оштетувањата на реквизитите во детските забавни игралишта во општината. Ги има вкупно 20, од кои половината се во градот, а останатите во Ризари и другите населени места. Лошата состојба што била затекната представуваше потенцијална опасност за безбедноста на децата, без оглед дали оштетувањата биле резултат на вандалско однесување или поради дотраеност на материјалот. Градоначалникот Илиев направи увид во санацијата и рече дека токму пред сезоната им е овозможено на најмладите безбедно да ги користат. Ние како локална самоуправа ќе продолжиме натаму да се грижиме за овие 20 игралишта кои се изградени, детски игралишта, а исто така заедно со урбанистите и со планерите при изработката на деталните урбанистички планови планираме изградба и на нови вакви игралишта и повеќенаменски игралишта, се со цел да секоја урбана заедница добие едно вакво повеќенаменско игралиште и детско игралиште. Од овде и апелот до граѓаните, кога ќе се работат и урбанистички планови, односно деталните урбанистички планови за урбаните заедници, и повик до нив да реагират, односно да апелират да предвидиме се што е потребно на таа урбана заедница. Илиев додаде дека освен санирањето на детските игралишта, ќе се работи и на други терени, пред се оние за спортски активности. Понатаму остануваат уште повеќе наменските игралишта, на кои исто така работиме. Значи, тоа што е во рамките на нашите можности, заедно со јавното предпријатие, ги вршиме поправките. Таму каде што има покрупни захвати, значи, се припрема целокупна документација, ќе направиме јавен повик, се со цел да и тие бидат ставени во функција и во периодот кој е пред нас да се користат. И овде морам да кажам дека работиме на стратегија да изградиме исто така што е можно повеќе наменски игралишта кои ќе бидат користени од граѓаните на Кочани. Од општината очекуваат поголема совесност при користењето на детските и мултинаменските спортски игралишта, со тоа би се избегнало оштетување на реквизитите, како и избегнување на опасностите за безбедноста на лицата кои ги користат, посебно на најмладите. Локалната самоуправа и годинава ќе стипендира еден млад надежен спортист, за што веќе објави конкурс. Целта е да се помогне во понатамошната спортска кариера за оние кои ја представуваат општината и на државно и на меѓународно ниво. Започна тече рокот за пријавување кандидати спортисти за добивање стипендија од Општина Кочани како стимул за постигнување поголеми успеси во спортот и во школувањето. По 3000 денари месечно во текот на половина година ќе добива еден спортист кој дополнително ќе биде определен, а за што градоначалникот Илиев веќе го распиша конкурсот. Поддршката што ќе ја добива спортистот Спортска надеж е за остварени спортски резултати и достигнувања во 2017 година. Во повикот се наведени условите што треба да ги исполнуваат кандидатите, а тоа е да бидат спортисти на возраст меѓу 17 и 20 години, да членуваат во спортски клуб или во друштво што е регистрирано во Агенцијата за млади и спорт, или пак да се членови на национални спортски федерации кои реализираат национални спортски систем надпревари и учествуваат во меѓународни надпреварувања за возрастни категории до 20 години. Спортовите во кои се надпреваруваат кандидатите се борење, велосипедизам, гимнастика, карате, кошарка, скијање, тенис, триатлон, фудбал и шах. Стипендијата ќе се доделува 6 месеци, од април до септември, а средствата се обезбедени од буџетот на Општина Кочани за 2018 година. При доделувањето на стипендијата одредени се повеќе критериуми, според кои ќе се врши бодувањето, меѓу кои најважно е учеството и постигнатиот успех на национални и меѓународни надпреварувања. Пријавувањето за спортската стипендија трае до 28 март, а документите се поднесуваат во архивата на Општина Кочани преку една шалтерската канцеларија. Ветеринарите од Кучани и останатите градови досега немаат никакви информации и официјално известување од Агенцијата за храна и ветеринарство за најавеното микрочипување на домашните миленици.
велат методоте за поздравување, но најправо би требало и тие да бидат информирани за евентуалното вградување на чиповите. Ветеринарните друштва од Кочани се уште немаат никаква информација и официјално известување за најавеното микрочипување на домашните миленици од страна на Агенцијата за храна и ветеринарство. Станува збор за стратегија за справување со проблемот со бездомните кучиња и другите животни, што слободно шетаат по улиците во населените места. Дел од стратегијата е вградувањето посебни микрочипови во телото на секое животно, со што полесно и во рамки на законските прописи ќе може да се реагира до нивните собственици. Ветеринарите велат дека за ваквата активност би требало досега да бидат информирани. За жал, се уште немаме апсолутно никаква информација за идентификација на домашните миленици. Предпоставувам дека структурите и естаблишментот во Скопје во агенцијата е запознае со тај план, со тај проблем и активно работат и дека најскоро време ќе се погрижат да има и средства за идентификација на домашните миленици, на кучињата и на момчињата. Ветеринарите сметаат дека овој метод на идентификација преку вградување на микрочип е за поздравување. Значи, друг метод и немаме за идентификација, освен поставување на ушни маркици и тетовирање на животните, на ушните школки. Ама најчист метод е идентификацијата со микрочип. Значи, моментално, сите ветеринарни друштва вршат идентификација на кучињата и на мачињата на домашните миленици, меѓутоа сега за сега е на трошок на самите собственици и е индивидуално. Значи, пожелба е на самите собственици. Мислам дека ќе биде задолжително. Тоа ќе биде масивна и масирана операција за идентификација, најде не за заловување, а за идентификација на сите кучиња. За почеток ќе бидат набавени 100.000 микрочипови за обележување на кучињата и домашните миленици. Тендерот е веќе распишан и постапката тече и истата ќе чини околу 18 милиони денари. Понатаму со комората е договорено апликацијата на микрочиповите да биде бесплатна. Активностите за микрочипување се очекува да започнат во мај или јуни, односно откако ќе бидат испорачани микрочиповите за животните. Во меѓувреме ќе има контакти со локалните самуправи за и тие да ги исполнат своите обврски од стратегијата. Законска обврска е секој граѓанин кој чува домашен миленик да овозможи поставување на микрочипот и да го вакцинира против беснило. Собствениците што нема да постапат во согласно со пропишаните закони, ќе плаќаат казни. По поставувањето на чипот, податоците ќе служат за здравствена легитимација во која ќе биде заведен собственикот на животното. Во Кочани започнува проект со кој децата од ромска етничка припадност треба да се вклучат во редовниот образовен процес. Носител на активностите е Сдруженијето АВЕНА, а ќе се реализираат со финансиска подршка од фондовите на Европската Унија. Од февруари до септември годинава во Кочани ќе се реализира проектот Сите заедно на училиште, што е наменет за децата од ромската популација. На работната средба со представниците од институциите и активистите кои директно ќе бидат вклучени во спроведувањето, беше речено дека се работи за многу важна задача, која треба да ги вклучи децата роми во образовниот процес. Носител на проектот е Сдруженијето на Роми АВЕНА од Кочани, во соработка со другите невладени организации, училиштата, локалната самоуправа и институции што треба да дадат придонес во остварувањето на поставените цели. Проектот има цел да ги собереме, да ги прибереме одосно децата што се осипани од редовната настава. Имаме низа на активности, како што се стручни посети по ромските семејства, каде ќе ги анкетираме сите родители, кои се деца осипани, што имат завршено, какво образование са, дали са во настава, дали не се во редовна настава. Офатени се основното училище Раде Кратовче и Малина Попиванова. И тука исто имаме стручен тим од Биро за развој. На работната средба со која всушност и официјално започнува проектот, беше истакнуто дека подолг временски период е идентификуван и присутен проблемот со децата роми кои не се вклучени или не се редовни во образовниот процес. Како дел од причините за тоа се оценува недоволната информираност и едуцираноста на родителите за задолжителноста за образованието, нивната лоша социјална состојба, како и недостигот од соодветни мерки за подобрување на познавањето на македонскиот јазик. Во спроведувањето на активностите од проектот ќе бидат вклучени три целни групи, односно учениците роми, нивните родители
и педагошко-психолошките служби во двете основни училишта во Кочани. Проектот «Сите заедно на училиште» е финансиран од Европската Унија како подгрант од програмата «Градење посилно граѓанско општество» за поттикнување на напорите за унапредување на образовната инклузија на ромите. Невработените лица и работодавачите може да конкурираат за користење на мерките, обука за стекнување вештини од областта на банкарството, практиканството и субвенционирање плати. Агенцијата за вработување на Република Македонија со јавен повик за мерките за вработување. Невработените лица и работодавачите може да конкурираат за користење на мерките, обука за стекнување вештини од областта на банкарството, практиканство и субвенционирање плати. Кандидатите за мерката субвенционирање плати кои ќе бидат избрани за вработување од работодавачите по претходно интервју месечно од Агенцијата за вработување на Република Македонија ќе добиваат по 19.000 денари за период од 3, 6 или 12 месеци, од кои 18.000 денари се субвенција на платата на вработеното лице и 1.000 денари за направените трошоци за подготовка на лицето во работниот процес. Работодавачот може на работникот да му исплати и повисока плата. Субвенционирање плати е мерка која се однесува на невработени евидентирани во Агенцијата за вработување на Република Македонија, кои потешко се вклучуваат на пазарот на трудот. Со мерката обука за стекнување на вештини од областта на банкарството ќе бидат опфатени 100 лица. Може да аплицираат невработени со најмалку средно образование со поднесување пријава во центрите за вработување за учество во еден од шесте понудени модули. Право на учество во мерката ќе имаат лицата кои ќе бидат најдобро рангирани на квалификацискиот испит што ќе ја спроведе Академијата за банкарство и информатичка технологија. Практиканство е мерка за невработени млади до 29 години и невработени до 34 години, евидентирани во Агенцијата за вработување, со најмалку средно образование, без работно искуство, кои може да аплицираат за учество во 3-месечна или 6-месечна практична работа. Избраните кандидати месечно ќе добиваат по 9.000 денари. Во рамките на активностите за одбележување на јубилејот 50 години постоење на Националната установа Центар за култура Бели Мугри Кочани, се реализира проектот «Поезијата, повод и причина». Во рамките на тој проект, пред присутните љубители на пишаниот збор, беше презентирано творештвото на роднокрајниот автор Драги Трајчев. Во рамките на проектот «Поезијата, повод и причина» во Центарот за култура Бели Мугри беше представен книжевниот и драмски портрет на роднокрајниот автор Драги Трајчев. Творештвото го презентираше поетесата Славица Цветкова. Авторот Драги Трајчев со опишување поезија се занимава од раната младост. Во студентските денови ја развил и љубовта кон драмскиот аматеризам. Како плод на тој афинитет, тој напишал 5 радиодрами и еден драмски текст. Автор е на стихозбирката «Живопис», а во подготовка е новата стихозбирка насловена «Патување» и едно сеќавање на личноста на Свети Гаврил со наслов «Присутноста на духовникот». Најпрво им би сакал да кажам дека заслужува посебно внимание овој гест што го направиле вработените во Центарот за култура Бели Мугри, што се зафатиле да го реализират овој проект насловен како «Портрети на роднокрајни автори», кој мислам ќе потрае подолго, бидејќи сите знаеме дека во Кочани од секогаш имало многу талентирани уметници кои го потврдиле својот квалитет во своите дела. Во однос на почетоците на личното творештво, мислам дека се започне како ученик во Смолетката Раде Кратовче, по повод патрониот празник имаше распишено конкурс пред бристата на Раде Кратовче, мислам не почестија да бидеме со права награда. А иначе потоа следеа радиодрами 4 за деца, за време на студирањето на правниот факултет исто имам и за возрастни радиодрама кои се емитувани на брановите на Радио Скопје. Објавувавме поезија во студентски збор, во млад борец објавувавме раскази, потоа следеше членувањето тука во Копнеш, негде во околу 40 билтени сме застапени со тоа творештво и
личен проект имаме направено театарска представа «Променливо на облачување», комплетно авторство, игра, режија и текст. И така се до денеска. За понатаму во план се три проекти. Мислам да завршам овој дел. Тоа пред се имам изработено книжевен труд, што е посветен на отец Гаврил. Ние имавме можност да бидеме близки со него. Само се чека денот кој ќе биде отпечатен. Имаме втора стихозбирка, насловена како патување. И третиот проект е од верски, мислам, карактер. Тоа е истражување, не се мои текстови, но тоа е како еден след, мислам, хронолошки редослед, почнувајќи од тоа прашање што е гревот, од првиот праведински грев, па се до доаѓањето на Господ Исуса Христос. Инаку проектот «Поезијата повод и причина», како и настанот представување на роднокрајни автори, е делот обележување на јубилејот 50 години постојање на Националната установа Центар за култура Бели Мугри Кочани. Досега во рамките на оваа активност беше представено творештвото на роднокрајните автори Атанас Георгиев и Киро Герасимов. Четврток и петок, 22. и 23. март, Средното училиште Лјупчо Сантов и Основното Раде Кратовче ќе го одбележат својот патронен празник. За таа прилика, учениците и наставниот кадар подготвија свечена академија. Учениците и наставниот кадар од Средното општинско училиште Лјупчо Сантов и Основното училиште Раде Кратовче, подготвени за одбележување на својот патронен празник. Неколку недели веќе ги подготвуваа точките со кои ќе го одбележат празникот. И двете училишта подготвија свечена академија, на која освен учениците кои што ќе покажат што спремиле за таа пригода, поздравен збор ќе имаат и директорите на школските установи. Од Средното училиште Лјупчо Сантов истакнаа дека се е подготвено за одбележување на патрониот празник на училиштето, а учениците, освен музички точки и драма, подготвија и краток филм, кој ќе биде изненадување за публиката. Свечената академија на ово училиште е закажана за 22. март, четврток, во Центарот за култура Бели Мугри со почеток во 19.30. Положувањето на свежот свеќе пред бистата на патронот во Паркот на Револуцијата е закажано за петок во 10 часот. Од Основното училиште Раде Кратовче пак информираат дека и тие завршиле со сите подготовки околу одбележување на патрониот празник. Свечената академија е закажана за петок 23. март во Центарот за култура Бели Мугри со почеток во 19 часот, а положувањето од свеќе на бистата на патронот Кратовче е закажано за петок 23. март во 9 часот пред бистата во училиштето и во 10 часот заедно со гимназијата во Паркот на Револуцијата. Раководствата на двете училишта ги покануваат сите граѓани кои се во можност да дојдат на одбележувањето на патронатот на школските установи. Следува информацијата од спортот. Кошаркарите на Баскет Дино, кои се напреваруваат во третата лига, се поразени во 14-тото коло од пролетниот дел од правенството. На домашен терен тие беа немокни против силниот тим на Партизан Мултишпет од Скопје. Екипата на Баскет Дино, која се надпреварува во третата кошаркарска лига, не успеа да забележи победа во 14-тото коло, во кое беше домакин на тимот на Партизан Мултишпет од Скопје. Скопјани, кои им се директни конкуренти на нашите момчиња во борбата за горниот дел на табелата, беа многу поубедливи и на крајот славеа победа од 92 спрема 81. Со тоа се исполнија најавите дека двете екипи ќе прикажат цврста и борбена игра, а резултатот ќе има важна улога во задржувањето меѓу најсериозните кандидати за врвот. Со победата во Кочани, скопската екипа која претходно имаше ист број бодови со Баскет Дино, но поради негативната кош разлика беше едно место подолу, сега со 24 бода се искачи пред нашиот тим. Иако разликата меѓу нив е само еден бод, поразот може многу да ги чини момчињата на тренерот Сашо Лазаров, посебно ако сакаат до крајот на првенството да останат меѓу најдобрите три екипи. Шанса за поправка на лошата игра ќе имаат веќе предстојниот викенд, кога во Гостивар ќе се сретнат со екипата на Дамвер. Гостиварчани сезонава играат слабо и во моментот со 15 бода се предпоследни. Со оглед на распоредот на надпреварите во следното 15-то коло,
доколку Баскет Дино победи, има шанса да се искачи на третата позиција на табелата. Почитувани, временската прогноза беше последната информација во ова издание на вестите на Канал 8. Ви посакуваме пријатна вечер со програмата на Канал 8 телевизија. Дојдеме.